20-тина студенти кои требало да заминат на студентска работа во Германија се собраа пред канцеларијата на приватната агенција за посредување Венера Кемаловски. Тие бараат да им се вратат парите, околу 500 евра, кои ги дале за да заминат, но единствено што најдоа беа затворени врати и соопштение на кое пишува дека вработените се на годишен одмор. Денеска дојдовме дел од студентите да си ги подигнеме паричните средства кои што ги имаме уплатено. И како што можете да забележите, агенцијата е затворена, пишува дека се на колективен одмор. Па така јас се јавив во Штип да прашам зошто вака. Тие ми кажаа дека као работат само информативно се јавуваат, инаку не се на работа, не знам, се збунија, не знаа што да ми говорат. Како што велат студентите, нивниот револт започнал од како се обиделе да стапат во контакт со директорот на агенцијата Венера Камиловски, кој не им одговарал на нивните повици. Дел од студентите требале да започнат со работа на 15 јуни, а други на 1 јули. Сумата која повеќе од 150 студенти ја уплатила на сметка на агенцијата била поделена на две рати по 250 евра или вкупно 500 евра. Пари кои дел од студентите не ги добила назад откако пропаднал договорот за работа во Германија. Баравме парите барем што ги имаме потрошено да ни ги вратат. Имавме ветување дека пари да ќе ни ги вратат за два дена. Тоа беше во крајот на јуни. Еве сега сме веќе средина на јули, парите се уште не ни се вратени. Веќе да речеме тие 3 месеца кои што ни беа испланирани да ги работиме во Германија и дозволата веќе ни трае до 15 септември, ни се поминати, значи полот периодот ни е поминат, за месец дена искрено не ни одговара воопшто да одиме да работиме, затоа што со таа една плата или една и пол плата нема да можеме ни само трошоците таму да си ги. ТВ-21 проба да ја контактира приватната агенција Венера Кемаловски, која има представништва во Скопје, Штип, Струмица и Битола, но не беа достапни на ниту еден од броевите. Студентите предупредуваа дека доколку агенцијата не им ги врати парите, ќе покрена тужба.